Да, во делот на потпишувањето на декларацијата за соработка во полето на иновациите помеѓу Република Северна Македонија, владата на Кина и 17 земји од Централна и Источна Европа, ќе се постигне зголемена соработка во делот на иновациите. Сакаме да постигнеме размена на искуства, сакаме да постигнеме размена на идеи, да можат нашите талентирани луѓе кои што работат на полето на иновации, со размена со нивните колеги во овие земји, да научат нешто повеќе и да можат нивните идеи и нивните иновативни производи да доживеат реалност, да се развијат, а и понатака сето тоа да ни служи на сите нас во делот на целокупниот развој на нашата земја. Владата на Македонија поставува доста влијање. Кое е значењето на тие иновации воопшто? Иновациите се значени за развојот на целокупниот сегмент во нашето општество, и во земјоделието, и во здравството, и во животната средина, а особено во економијата. Тие ја зголемуваат продуктивноста, ефикасноста во работењето, исто така се многу важни за креирање на нови работни места. Со еден збор, тие се многу важни за подобрување на животот на сите наши граѓани во нашата земја.